1-1 против Ямчевски и... Ямчевски, добар център шут и погаѓа пречка Ямчевски. Ямчевски. Еве шанса за Симоновски. Прекрасна прилика. Јовановски. Ристев. Радонјич. Сега е десна Живорат Радонјич. Ямчевски. Добар потек на Ямчевски во трке. Благојче Ямчевски. Ямчевски. Еве шанса за Металург. Илиев. Интервенција на Крстев. Ямчевски. Може ли сам? Благојче Ямчевски против Вардар пропушти. Чиста позиција од слична ситуација. Го има Кралевски. Огромна шанса за 2-0. Симоновски. Савески. Ямчевски. Продопил со топка на Клечкаровски. До него е Ристев. Ямчевски. Одново Клечкаровски. Добар центар шут и гол. Гол. 1-0. 75-та минута. We'll be right back.
Jamčevski. Dobar centar šut do Čurlinov. Povtorno jedan gol. 1-0. Ligaš i sada odličan šut na Blagojče Ljamčevski od ogromne veličine na 30 metri. Backspace.